почитувани граѓани, дозволете од мое лично име и од името на целиот владин кабинет на сите граѓани на Република Македонија да им честитам новата реформска влада, која што има главна задача да го врати животот за сите во Македонија. Имавме два дена плодна дебата, на крајот завршивме со гласање, но можам да кажам дека целата дебата беше со позитивни подстрекции. Јас сум убеден дека сите заедно ќе соработуваме за она која што е интерес на сите граѓани и на нашата земја. Новото владеачко мнозинство, новата влада има потреба од поддршка дори од опозицијата заради тоа што следуваат сериозни процеси, процеси на реформи кои што треба да го унапредат севкупниот квалитет на живот за сите граѓани на нашата земја. Уште еднаш среќно наша Македонија. Господине, за 62 гласа за, онолку колку што број владеачкото мнозинство, мислите ли дека на мускули ќе ги протерувате реформските закони како што видите? Побаравте поддршка и од опозицијата за клучните реформи ќе имате. Јас впрочем и најави вечерва дека ќе работам на добивање на поддршка. Се надевам на инклузивен процес, каде што владеачкото мнозинство и извршната власт ќе имаат разбирање за опозицијата, за нивните ставови, нивните сугестии, нивните предлози, за да можеме заедно да ги вградиме во идните реформски решенија, кои што навистина се од огромно значење. Следуваат судски реформи, следува реформа на парламентот, реформа на тајните служби во државата, реформа на медиумскиот простор, на државните институции, кои што се од огромно значење за граѓаните. Ден порано да ги завршиме таквите реформи, ден подобро за сите во нашата земја, а така и за нас, политичарите. Се надевам дека ќе бидам доволно флексибилен и со разбирање за идната опозиција, заради тоа што навистина Македонија има потреба од сплотеност, единство и заедничко делување во еден брз реформски процес, кој што ќе испорача навистина добар квалитет. Колку време ќе треба на новата влада? Има дел од реформите за кои што дури не треба законски решенија, однесувањето на политичарите. Овие два дена беше надежно. Се надевам дека ќе успееме. Не требат некои посебни законски промени кои што треба да ги направиме за да парламентот навистина биде коректив на извршната власт. Тоа зависи од премиерот и од министрите. Тоа зависи од владеачкото мнозинство и од опозицијата овде. Ако навистина се поставени отчетно, одговорно, понизно пред парламентот кој што не бира нас како власт, по полека ќе ја вратиме парламентарната демократија онака како што е предвидена и прецизирана во Уставот на Република Македонија. За некои реформи треба сериозни законски решенија, како што се реформите во правосудството, за нив треба и двотретинско мнозинство во самиот парламент. Овде секако без опозицијата не може да се случат таквите реформи. Ќе работиме на целиот овој процес, но јас сум убеден ако навистина со добар динамичен план сите заедно посветени, при тоа не запостовојќи го економскиот квалитет на животот на граѓаните, можеме за некоја година и пол до две да стигнеме и да кажеме дека прибе извештајот е исполнет во Македонија или она што значи итни реформски приоритети. Какви рокови се поставувате за разговори за војна? Ние сакаме најбрзи можни рокови. Знаете дека најголемиот проблем е проблемот што нашиот јужен сосед Република Грција го има со нашето уставно име. Ќе водиме политики на сближување, а не на провокации и оддалечување, кои што во најмала рака ќе бидат од огромна помош за изнаоѓање на решението кое што секако го имаме ние со нашиот јужен сосед. Сите политики на надворешната политика треба да испраќаат порака на пријателство и барање на поддршка и помош од нашите соседи. Двете земји од нашите соседи се членки и на Европската унија и на НАТО, и текако можат многу да ѝ помогнат на Македонија. Со позитивни исчекори јас верувам дека во функција на интересот на целиот овој регион, можеме да изнајдеме решение на горливите проблеми, се со конечна цел Македонија да биде час поскоро членка на НАТО и час поскоро членка на Европската унија.